Семејството Игнатови од Кочани веќе две години не добива паричен надоместок за 13-годишната Јована, која е со умерен психички хендикеп. Битката за неа ја води нејзиниот дедо, кој вели дека институциите со него од 2015 година си играат пинг-понг. Ги поминал сите комисии, а од страна на Управниот суд добил и одлука дека на неговата внука и следува паричен надоместок. Се чуди како за едни институции неговата внука може да биде со подобрена здравствена состојба, а други да забележат дека таа заостанува во развојот. Детето од 2010-та, коефициентот му е 68, со наодни мислење. Коефициентот, викам, колку? 68 ле? 68, добро. Значи, ако коефициентот иде горе, се слажам. 2013 на колку паѓа? 64. Што гледате по... А па вика, па најполното што ми, 2015 55 коефициентот. Дека гледате вие подобрување во тоа? За малата Јована се грижат нејзиниот дедо и баба, откако родителите ѝ се разделиле. Јован секој ден ја носи на училиште во специјалната паралелка во Кочани. Јас ќе знам колку водов, се едно минус 18 беше, со точаче. На тоа дете му треба обувка. На тоа дете му треба палтенце. На тоа дете му треба една баничка да му ставиме во ташничката, кој ќе биде време за одмор, да. Надлежните од Центарот за социјални работи во Кочани потврдуваат дека паричниот надоместок за Јована е укинат, но во тек е постапка за да повторно го земе. Сега го чекаат мислењето и наодот од Комисијата за ментален хендикеп во Штип, по што ќе одлучат дали ова девојче ќе го добива скромниот паричен додаток.